Утре започнува боречкиот спектакл Македонски бисер во Штип. Во градот под Исарот, кој викендов ќе биде и македонската престолнина на борењето, веќе пристигнаа делегатите Станислав Сернек од Словенија и Андреј Криков од Русија. Сабота почнуваат од 10 часот ќе бидат борбите, значи ќе траат до 2 саатот, после ми имаме од 4 саатот ќе почне репасажот и од 5 саатот е свеченото отварање до 6 и од 6 саатот почнуваат финалните борби и за трето и пето место. И прогласување за најдобри странски борачи, домашни, најдобри техничари и доделување на медалите за прво, второ и трето место. Во недела ќе има семинар за судии кои ќе полагаат за меѓународни лиценци од втора и трета категорија. На семинарот ќе присуствуваат судии од Украина, Германија, Србија и Хрватска. Овогодинешното издание на Македонски бисер, Федерацијата на боречки спортови сака да го подигне на нивото на регионалните Јашар Догу и Дан Колов, зашто потпретседателот Богданов верува дека постојат услови. Овој турнир беше малце паднат на ниско ниво, но ете, ние се трудиме, значи, да го подигнеме повторно на високо ниво, веќе има заинтересираност, тоа ме многу радува во моментот, бидејќи големи држави кои имаат големи борачи, значи, веќе имаат интерес да дојдат на овој турнир, така да мислам дека у скоро време овој турнир ќе биде на едно големо високо ниво, меѓу едно од најпосетените турнири во Европа. Во меѓувреме на турнирот се очекува присуство на угледни гости, како претседателот на Европската боречка федерација Цено Ценов, како и претставници на Агенцијата за млади и спорт и Македонскиот олимписки комитет.